Денеска се наоѓаме во село Рашац, Кумановско. Што мислите дека оваа зграда претставувала на времето? Можеби претставувала помошна просторија на ЗИК Куманово, можеби биле и простории на Кумановскиот затвор, но вистината е за жал друга. Овие простории и ден денес се користат како простории на Основното подрачно училиште Кочо Рацин во Рашац, кој што и ден денес е во употреба. Позади мене се наоѓа главниот влез на училиштето, што, како што можете да видите, се наоѓа во малку подобра состојба од другата страна. Но, за жал, кога некој не би знаел каде се наоѓа, не би помислил дека се наоѓа пред активно училиште. Ваквата слика кажува многу, а поготово укажува на фактот дека со децении локалната власт не води грижа за луѓето што живеат надвор од градското подрачје. Левица во својата програма предвидува реконструкција на сите активни подрачни училишта на територија на општина Куманово. Кога училиштето би било реконструирано, тоа отприлика би изгледало вака.